Вржете ги појасите, полетуваме. Секогаш што било од влаче, немате гајле. Ако се вратимо живи, добро. Ако не, замахнемо на камеру. Поздрав, чао, мамо, тато. Отидемо рово да носимо, дали ќе се вратимо, не се знае. Останува вечната дилема. Ударали грому ко приве. Наравно, невеган систем, систем невеган. Живи си, живи си. Само прекинато линии гледамо. Тоа е тоа во животот.